водев евиденција за трошоците и приходите на фарма рачно. Затоа ми беше потребно многу време, а сепак на крајот имав потешкоти за да утврдам колку всушност е нашата добивка. Затоа се одлучивме да го воведеме софтверот за управување на фарми PANTHEON Farming. Со помош на овој софтвер имаме целосен, брз и прецизен преглед за целокупните трошоци на фармата. Имаме лесен пристап до сите информации, поточно ја знаеме потрошувачката на храна дневно колку ни е. Имаме лесно следење на репродукцијата и здравствената состојба на грлата. И што е најважно да кажам, ја знаеме колку е нашата добивка. Јас сум Јорданова Анита, раководител во краварската фарма Бонијер. И можам да пратам една порака до сите фармери да го воведат софтверот PANTHEON Farming, бидејќи ќе имат многу олеснување во своето работење, поточно ќе имат точна информација за тоа колку се нивните трошоци и колку е нивната добивка. Пред да почнам да го користам системот PANTHEON Farming, имав зголемени производствени трошкови, како што е непотребно наводнување, непотребно прскање со пестициди на растенијата и зголемено ѓубрење. Откако почнав да го користам PANTHEON Farming, дојдов до зголемено производство, намалување на трошоците за прскање ѓубрива и затоа им го препорачувам на сите земјоделци, бидејќи секогаш ќе знаат кога да наводнуваат, кога да прскаат и никогаш нема да имаат големи трошоци како за работна сила, така и за пестициди и за ѓубриво.